До сега, во мандатот на владата имаме завршено преку 400 локални патишта или околу 740 километри патна инфраструктура. Се работи за инвестиција околу 65 милиони евра. Ние ќе продолжиме и со вакво темпо и во следните години. Сакам да најавам дека од следната година, во првата половина на 2016 година, започнуваме и со еден многу голем капитален проект за целиот регион. Започнуваме со експресниот пат Прилеп Градско. Тој ни е поделен во три фази, но започнуваме со првата фаза во вредност од отприлика од 30 милиони евра. Оваа локална самоуправа заедно со владата во период од нешто повеќе од 10 години имаме реализирано преку 200 километри асфалтна патна инфраструктура во градот и до населените места. Значи, во овој и минатиот период се реконструира и асфалтира голем број на улици во градот, се реконструира локални, регионални, па и магистрални патишта кои врват на територијата на општина Прилеп. Нема да престанеме тука и понатаму продолжуваме со реализирање на вакви инфраструктурни проекти, што во многу значат за целокупниот развој на општина Прилеп.